Добра вечер, почитувани гледачи. 16. октомври 2024 започнува дневникот на КТВ. Во тек е изградбата на повеќенаменскиот објект во село Дреново на површина од 530 метри квадратни, од кои само за спорт, рекреација и културни манифестации се предвидени 360 метри квадратни, додека останатиот дел ќе биде наменет за соблекувални тоалети и една деловна просторија за потребите на местната заедница Дреново. Инвестицијата во висина од 30 милиони денари е на општина Кавадарци, информираат од локалната самоуправа. Согласно програмата за поставување урбана опрема во општина Кавадарци, деноиве се поставуваат клупи на повеќе локации. Работите ги изведува фирмата Метал Апостолов. На денешната седница на владата ќе се донесе одлука и формално процесот на селекција на проектите од општините е завршен за користење на парите од заемот од Унгарија, истакна на денешната пресконференција премиерот Христијан Мицковски, кој одговараше на новинарско прашање кога општините ќе можат да ги користат овие средства за инфраструктурни проекти. Премиерот истакна дека до крајот на месецот надлежните институции ќе ги подпишат договорите со општините, со што практично ќе почне имплементацијата на како што наведе историскиот проект кој првпат се случува кај нас. На денешната седница, која што очекувам да започне за десетина минути, мислам дека веќе ќе се носи одлука, бидејќи формално процесот на селекција е завршен, така што веќе во периодот кој што следи, до крајот на месецот, надлежните органи ќе ги подпишат договорите со соодветните општини и ќе почне имплементација на овој за прв пат, би рекол, историски проект кој што ќе се случува кај нас. Националната ИКТ стратегија која ја изработивме е клучниот документ за дигиталната трансформација, според кој ќе се мерат напредокот и достигнувањата, изјави денеска премиерот Мицковски. Денес го означуваме почетокот на изработката на Националната стратегија за информатичко, комуникацијски и телекомуникацијски развој, Националната ИКТ стратегија. Националната ИКТ стратегија е клучниот документ кој ќе ги води сите наши напори и активности во однос на дигиталната трансформација, според кој ќе се мерат напредокот и достигнувањата на ова поле. Неопходно е да чекориме во ист ритам, во свет кој напредува со огромна брзина, а пристапот до дигиталните технологии и нивно подведување во функција интерес на човекот и нивно правилно искористување отвара нови хоризонти и перспективи за сите. Важно е да се разбере дека дигитализацијата не представува една монолитна работа, туку опфаќа низа комплексни, сложени, меѓусебно поврзани и комплементарни чекори. За да чекориме по вистински пат, важно е да се знае од каде поаѓаме. Како и каде се движиме. Внимателен, сеопфатен, стручен и структуриран пристап е клучен предуслов за дигитална трансформација и последователно обштествен развој во согласност со светските текови. Дигитална трансформација во служба на граѓаните, достапни и ефикасни услуги и борба против присутната корупција со искористување на дигитализацијата е еден од врвните приоритети на владата. Денес ја отпочнуваме работата на работната група за донесување на националната стратегија, кој е еден од првите активности на Националниот совет на дигитална трансформација, чиј што председавач сум јас. Тоа покажува посветеността на владата во однос на дигиталната трансформација на општеството. Би сакал да ве уверам дека создавањето на модерна дигитална информациско-комуникацијска инфраструктура представува еден од нашите клучни врвни приоритети. Нашиот пристап е совесен и одговорен. Размислуваме и делуваме долгорочно, плански и системски, не делуваме адхок, во соработка со стручната, научната зеница, граѓанскиот и бизнис сектор, како и со коморите. Во таа насока е и работата на ова работна група. Токму во таа насока беше и воспоставување на ново, наменско Министерство за дигитална трансформација,
кој е носител на дигиталните политики на владата и кој работи на креирање на сеопфатни хоризонтални решенија и платформи. Создаваме систем во кој секој ќе добие можност да се вклучи. Систем кој ќе го трасира патот кон рамномерна корист на сите со оптимизирани ресурси без преклопување на активностите и проектите. Јасна дигитализацијата гледам како на клучна алатка во борбата против корупцијата, бидејќи автоматизацијата на процесите помага во намалување на надворешно влијание и субјективност. Кога од една страна секојдневниот живот е технолошки олеснет, кога продуктивноста, конкурентноста и иновациите се стимулираат и оптимизираат. Со намера да се отклучи овој потенцијал, денес учествуваме во една многу важна дискусија за предизвиците и можностите кои генерално ги отвараат дигиталните технологии. Уште еден час плюс дневна ефтина тарифа за сега нема да има. Планот беше наместо до 15 да биде до 16 часот, но од регулаторна комисија тврдат дека поради состојбите на пазарите, ако се случи сега тоа, ќе мора да се укине онаа ефтина тарифа по 22 часот, која практично домакинствата и најмногу ја користат. Најниски цени имавме во периодот од 12 до 16 часот, тоа се цени на берзата Хупекс под 50 евра за мегават час. Значи, таму постои не за еден, туку за еден час плюс. Но за жал, на пазарот од 20 часот до 24 часот, цените се убедливо високи. Ако се следи пазарот, воведување на ефтина би било од 12 до 16 часот, но ќе треба онаа по 22 часот, кога цените се високи, да се укине, вели председателот на Регулаторната комисија за енергетика Марко Бислимовски. Цената на парното ќе биде стабилна до вообичаено до следното лето, освен не дај Боже да се случи драматична промена и природниот газ. Сега ние во пресметките сме влезени со околу 40 евра за мегават час, да отиде екстремно високо, тогаш може да разговараме, но не верувам дека ќе имаме такви драстични промени, така да на цената на парното не очекувам никакви промени. Во делот на електричната енергија ги добивме барањата од во овој момент од електродистрибуција за дистрибуција на електрична енергија, од МЕПСО за пренос на електрична енергија и од МЕМО за оператор на пазар на електрична енергија. Најбитните елементи ќе бидат набавката на загубите на електрична енергија, кои што треба да ги направат МЕПСО и електродистрибуција. Тие ќе се направат во наредниот период, така да во овој момент не сакам да шпекулирам и неблагодарно е да кажувам дали ќе се зголеми како или ќе се намали цената на електрична енергија. Значи треба да знаете како параметар, загубите на електрична енергија во преносната мрежа МЕПСО ги набави за 2024 за 115 евра за мегават час. Просечната цена за набавка на загуби во дистрибутивна мрежа е 105 евра за мегават час. Сега да видиме, исто така и Евана Хоум треба да распише тендер за набавка на електрична енергија за домаќинствата и малите потрошувачи. На тој тендер треба да видиме колку проценти ќе обезбеди ЕСМ, дали ќе се обезбедува од слободниот пазар, по која цена ќе се понуди. Значи, тоа се работи на пазарот. Кога ќе ги знаеме резултатите, како и секогаш ќе информираме јавноста, но не очекувам било какви драматични шокови. И доколку би го следеле пазарот, тогаш воведување би било на ефтина тарифа од 12 до 16, но ќе треба оваа ефтината тарифа што имаме од 22 до 24 часот, кога имаме реално високи цени, би требало да се укине. Значи, тоа е значи удар кој што го добивме заради случувањата со цените во регионот. Ние како регулаторна комисија за енергетика од воведувањето на ефтината тарифа дополнителна нема да се откажеме, ќе ги следиме случувањата, но со воведувањето, како што кажував и предходно, не сакаме да предизвикаме дополнителни финансиски проблеми пред се во ЕСМ. Доколку би ги укинале овие два часа, кои што се од 22 до 24, на едни навики кои што се кај луѓето воспоставени 40, повеќе од 40 години, тоа би било прифатено негативно, не ќе ме да предизвикаме никакви проблеми, тоа што си од 22 до
24 од 00 до 7 наутро и цел ден недела и понатака ќе си остане и сметам дека реално ако ние ги тие 2 часа од 22 до 24 ги ставиме во скапата рифа, граѓаните ќе имаат помалку бенефит од колку што го имаат тоа сега во моментов. Сада сама е против етнички институции, советниците нема да ги гласаат буџетите во обштините, порачаа од опозиционата партија на денешната пресконференција. СДСМ нема да подржи етнички поделби во науката и категорично ќе се спротистави на идеите кои ги промовираат и ги туркаат коалицијските партнери во власта на чело со ВЛЕН. Категорично сме против формирање на паралелна академија за науки и уметности, затоа што тоа значи етнизација на науката и создавање етнички институции наместо институции за сите граѓани. Она што го промовира ВЛЕН служи единствено на намерите за потикнување на поделби кои носат огромна штета за граѓаните и нашето мултиетничко општество. Оваа идеја недвосмислено беше и претходно отфрлена од актуелните академици од причина што МАНУ е и треба да остане институција во која членуваат реномирани научници од сите етнички заедници. Науката ниту треба да се партизира, ниту да се етнизира и злоупотребува во дневнополитички цели и потреби. СДСМ нема да подржи никаков паралелизам во институциите и со сите расположливи механизми ќе се спротистави во општините кои најавуваат дека имаат намера да го финансираат овој проект со пари на граѓаните. Општините се на сите граѓани, буџетот е од сите граѓани и треба да биде за сите граѓани. Да се инвестира во решавање на проблемите, а не во создавање поделби и тензии. Најавуваме дека советниците на СДСМ во овие општини нема да го подржат буџетот за наредната 2025 година. Ги повикуваме и останатите политички партии да се приклучат, особено советниците од ВМРО-ДПМН. Доколку тоа не го направат, ВМРО-ДПМН ќе стане директен поддржувач и соучесник. СДС и ДУИ ја блокираа државата на патот кон Европската Унија, ветуваа членство, а добивме кочници, порача на пресконференција Миле Левков од ВМРО-ДПМН. СДС и ДУИ ја блокираа државата на патот кон Европската Унија, ветуваа членство, а добивме кочници. 7 години СДС и ДУИ ја потонаа државата во криминал и корупција. Судството има доверба од 2%, а устите им беа полни со Европската Унија. Од Европската Унија со СДС и ДУИ Македонија не виде ништо. Од насмеаниот заев во владиниот авион со лажниот датум до денес, Македонија само назадува и има нови кочници. Партијата која зборуваше дека ги затворила сите прашања со соседите, наеднаш го создаде најголемото. СДС свесно ја блокираше Македонија, иако беа предупредувани да не го прават тоа. СДС и ДУИ без консензус прифатија обврски кои сега се пречка и допрва треба да се надминуваат. СДС и ДУИ владеја себично, гледајќи ги само своите тесно партиски интереси, без да ги земат впредвид чувствата и потребите на граѓаните. СДС и ДУИ беа временска непогода за Македонија. Неспособноста заврши со нив. Владата на ВМРО-ДПМН работи на придвижување на Македонија напред на засилен раст и развој. Продолжуваме со спортот. Стартува и надпреварите во младинските кошаркарски лиги. Во сите младински сегменти и во машка и во женска конкуренција, Кавадарци ќе има свои представници, освен во женскиот М12 сегмент. И оваа кошаркарска сезона, голем е бројот на пријавени екипи во сите рангови на надпреварување во младинскиот сегмент. Во М18 лигата мажи има вкупно 20 пријавени екипи. Ки бидат поделени во 5 надпреварувачки групи со по 4 екипи, а екипата на Тиквеш Голден Игл е во првата група заедно со екипите на Вардар, Ангели и Чаир. Многу поголема е бројката на пријавени учесници во М16 лигата во машка конкуренција. Во новата сезона ќе се надпреваруваат дури 32 екипи.
ќе бидат поделени во 5 надпреварувачки групи. Во 4 од нив ќе се надпреваруваат по 6, додека пак во една ќе има 7 екипи учесници. Тиквеш Голден Игл е во групата 4 со екипите на Црн Дрим, Пелистер, Мегабаскет, Охрид и Јуниор Битола. Во оваа категорија, Спортисимо е во групата 5 со екипите на Борец, Дино Деликатес, Струмица Ролинг, Кожув, Патриот и Соколи. Во М14 лигата ќе има 22 екипи, а согласно со договореното, во 3 групи се сместени по 4, додека во преостанатите 2 ќе има по 5 надпреварувачки екипи. Тиквеш Голден Игл е во групата 5 со екипите на Борец, Струмица Ролинг и Спортисимо. Голем интерес има и за она најмалата возрасна категорија на играчи до 12 години. Пријавени се 27 екипи, кои ќе бидат поделени во 5 надпреварувачки групи. Во 3 од нив ќе има по 5 учесници, а во 2 по 6. Кавадаречките најмлади кошаркари се во групата 5, заедно со Борец Баскет, Спортисимо, Струмица Ролинг, Овче Поле и Аба Струмица. Во женскиот младински сегмент ќе има 4 надпреварувања. М18 лигата ќе биде поделена на 2 групи, исток и запад. Во источната ќе се надпреваруваат 5, а во западната една екипа повеќе 6. Пробаскет ќе биде дел од источната група заедно со Патриот, Баскет Кам, Крива Паланка и Шкупи. Во М16 лигата се пријавени 13 екипи. Исто така ќе разигруваат во две групи, исток и запад, а овде Пробаскет ќе биде дел од западот со екипите на Јанбор, Спорт Тим, Струга 2009, Пелистер, Декса и Дибра Иглс. За надпреварите во М14 лигата има пријавено 15 екипи, поделени во две групи, исток и запад. Во западната група се екипите на Ринија, Бадел, МЗТ Скопје, Патриот, Тим Арена, Баскет Кам, МВП Скопје и Спортисимо. Надпреварите ќе се играат и во М12 лигата, а пријавени за настап се вкупно 11 екипи. Во источната група ќе бидат екипите на Бадел, Ринија, Вардар, Спортим, Крива Паланка и Феникс. Утре наутро по делни котлини ќе има услови за појава на слаба магла или ниска облачност. Преку денот ќе се задржи променлива облачност со сончеви периоди, ќе дува слаб, а долж по Вардарието умерен ветер од југоисточен правец, температурата ќе достигнува 20 степени. До недела ќе преовладува променлива облачност и значително посвежо време. За почетокот на следната седмица пак времето ќе биде стабилно и тивко со ниски утрински температури. Тоа беа подготвените содржини во дневникот. Благодарам за довербата и вниманието. Имајте секое добро.